Во спомен на учителот, вака е насловена свечената манифестација која вечерва се одржува во чест на Панко Брашнер. Организатор е локалната самоуправа. Велат дека оваа година, по повод 65 годишнината од смртта на народниот учител, се предвидени неколку културни збиднувања. Програмата започнува вечерва во 19 часот, со изложба насловена „Панко Брашнер, од истакнат национален борец до жртва на комунистичкиот режим“ на магистар Илија Василевски. На 13-ти, кај споменикот на Панко Брашнер, ќе обележиме 65 години од смртта на народниот учител со еден поголем културен настан, значи ќе се дислоцираме, нема да бидеме во Младинскиот парк, туку на плоштадот Панко Брашнер, со историско навраќање на значењето на делото на народниот учител и сведокот на двата Илиндена и со еден концерт на народна музика кој што ќе биде во рамките на ова обележување. Во 20 часот е предвидено да започне свечената академија „Во спомен на учителот“. Веднаш потоа на плоштадот Панко Брашнер ќе се одржи музички концерт. За историчарите, Панко Брашнер е сведокот на двата Илиндени, борец кој несебично со своето дело се вградува во слободата и ослободувањето на македонскиот народ. Роден е во Велес во 1883 година. Целиот свој живот го помина во борба за националните и социјални права на својот народ.